да, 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 да. Се враќаме назад во студио со нашите следни гости. И пред да ги повикаме, Тино, сушност и ги најави пред рекламите, ако се сеќавате, но за сите некои што се вклучуваат сега, да напоменеме дека месец март е месец на франкофонијата. Значи, нашите следни гости се поврзани со... Со ова, со Франција, со многу култура и се разбира една манифестација активности кои што и тоа како влијат за развивање на сета она култура, француска култура посебно во оваа земја. Денеска навистина ни е чест што го имаме токму директорот на Францускиот институт во Скопје, за да не погрешнам, ќе го прочитам, Емануел Рембер, и се разбира Бранко Чобанов, кој што е помошник на директорот, односно дел од атешето за култура. Така некако беше. Вежба в цело време, Бијан Веню. Добре ни дојдовте. Бонжур, бонжур. Бонжур, бонжур. Добре ни дојдовте. Бијан Веню. Бијан Веню. Добре ни дојдовте. Бијан Веню. Мерси боку. Ми благодарам многу. We understand this. Мерси боку. Само да не забравиме дека треба да преведуваме. Да. Тоа е најважно. Бранко е тука, ќе ни помогнете, се разбира во секој чекор, и ќе уживаме со звуците на францускиот јазик. Се случува месец на франкофонија. Се случува месец на франкофонијата, една манифестација која што и тоа како е навистина значајна. Па што се во овој период ќе може да видиме, што како француски институт ќе им понудите на Le mois de la francophonie, c'est une manifestation très importante. Qu'est-ce que nous aurons l'occasion de voir dans le cadre de ce mois de la francophonie? Qu'est-ce qui se passera? Alors, durant le mois de la francophonie, qui sera cette année un mois très riche, nous l'avons organisé en coopération avec l'ambassade de Suisse. Nova godina ke imamo mesec na francophonijata, znači ko što je jedan navistina mnogo mesec bogat sa mnogo bogata programa. Nije ta programa je organizirafme vo Sudestvo со амбасадата на Швајцарија. Et le thème de la francophonie qui a été retenu pour cette année, c'est le voyage. Il y aura des manifestations autour du thème du livre, des écrivains voyageurs, de la musique, du cinéma, dans presque toutes les villes de Macédoine du Nord, de Bitola en passant par Prilep, jusqu'au Tetovo et à Skopje, bien sûr. Темата на која што ќе се задржиме оваа година, тоа е темата на патувањето, односно темата на писателите, патеписци, и почнувајќи од тоа, ние ќе имаме манифестации кои што ќе се случат ширум сите градови во Република Северна Македонија, почнувајќи од Битола, поминувајќи преку Приле, подејќи во Тетово, а не заборавајќи го при тоа и градот Скопје, а сите тие манифестации ќе бидат, се разбира, пред се од област на книжевноста, но исто така на музиката, на филмот, и ќе има исто така изложби. Et je dois vous signaler qu'il y aura une grande soirée de danse et de musique au Mokotse, c'est le vendredi 22 janvier à partir de 21h. Il y aura DJ Funchy qui jouera de la pop musique toute la nuit. Ce sera Lunette Noire pour Nuit Blanche. Исто така би сакал да ви сигнализирам дека ќе имаме една прекрасна музичка вечер што ќе се случи петок 22 март во клубот МКЦ, каде што DJ Френчи, почнувајќи од 21 часот, па се во текот на целата ноќ, ќе ни пушта француска поп музика. Значи тоа ќе биде вечер со темни очила за да проведете една бела ноќ. И vous êtes invité à nous rejoindre. И се разбира, ви покануваме пред се вие да ни се придружите. Мерси, мерси. Браво. Сена се ова ќе биде едно наистина доближување на француската култура, уште еднаш. Со оглед на вашето присуство во оваа земја, колку македонците, колку Македонија се запознаени со оно што Франција го има во однос на културата, на музиката, на литературата, на уметноста генерално. Donc ce sera tout un mois où il y aura un rapprochement en quelque sorte avec la culture française. Selon la durée un petit peu de votre séjour, dans quelle mesure les Macédoniens sont bien au courant ou connaissent la culture française? Alors, quand on regarde la fréquentation de l'Institut français de Skopje,
on s'aperçoit qu'il y a un réel intérêt pour la langue et la culture française. Quand on voit la fréquentation de l'école française internationale de Skopje, qui est bien remplie, on voit qu'il y a un intérêt pour la langue et la culture française. Et nous venons de signer, il y a une semaine, avec la ministre chargée des Affaires européennes ici, un accord pour la reconnaissance des sections bilingues en Macédoine du Nord. Вака, ако ќе погледате посетата во Францускиот институт во Скопје, во поглед на настаните што ги организираме таму, се доаѓа до заклучок дека постои еден голем интерес за францускиот јазик и за француската култура. Исте случајот и со Француското меѓународно интернационално училиште во однос на бројот на ученици кои што се таму запишани, може да се види дека посетата на тоа училиште или бројот на запишани е многу голем, што пак сведочи за тој голем интерес. А исто така би сакал да кажам дека неодамна при посетата на француската министерка за европски прашања беше подписан договор со Република Северна Македонија во поглед на признавање на билингвалните насоки, значи француско-македонски или француско-албански во државава. Et on dit souvent, les clichés ont la vie dure, on dit souvent que le français est une langue jolie et difficile. C'est faux qu'elle est difficile. Et si on admet qu'elle est difficile, il faut se dire que même les fautes que l'on fait sont jolies. I'm trying to understand, but it's a little bit hard. Често пати се вели дека клишејата има долг живот, односно не можете никако нели да ги искорените и често пати се говори во тој поглед дека францускиот јазик е еден убав јазик, но тежок јазик. Прво, не е точно дека е тежок, но дури ако признаете дека е тежок, мора да признаете дека дури грешките што ги правите на француски јазик се убави. Да, симпатични, да. Клише, it's a French word? Oui, да. So we use your word. Абсолютно. Мене ме интересира што најмногу ми се допаѓа овде кај нас во Македонија. Дали може би храната? И какво е нашето вино? Да. Moi ce qui m'intéresse c'est qu'est-ce qui vous plaît le plus ici en Macédoine? Est-ce que c'est peut-être la gastronomie, la nourriture ou peut-être les vins? Alors, vous savez que j'écris quelques articles dans des magazines ici en Macédoine, dans Business Economy, dans Cosmo et dans Portrait. Et il y a deux choses que j'ai voulu célébrer dans mes articles, ce sont le miel et le vin. Да, како што може би знаете, јас пишувам хроники, значи кратки текстови во три македонски списанија. Тоа се списанијата Економија и Бизнес, списанијата Портрет и Космо. И во тие хроники што ги пишувам, јас на некој начин ги славам два производи, тоа се медот во Македонија и винота. Браво. Дали сте ги пробале македонските макарунс? Est-ce que vous avez peut-être goûté les macarons macédoniens? J'ai goûté les macarons macédoniens qui sont très bons et j'ai goûté aussi les petits macarons de Kruševo. Да, јас ги имам пробано македонските макаронци, односно падобранци, и во тој контекст можам да кажам дека многу ми се допаѓаат, бидејќи ги имам пробано падобранците во Крушево. Je sais pas si ce sont des macarons ou des meringues d'ailleurs. Е са, тука малку се покомплицирано, не знам дали се работи за падобранци или за еден за некаков друг вид на сладки, но сепак убави. Па да, подобранците всушност се наши макаронс колачиња во прилад. Што ни донесовте само да покажеме? Est-ce qu'on peut montrer ce que vous nous avez apporté? Oui, alors encore une fois nous organisons le mois de la francophonie avec l'ambassade de Suisse et nous avons fait rééditer ce livre qui est un livre de Nicolas Bouvier, auteur suisse francophone qui dans les années 1950 est allé en voiture de la Serbie à l'Afghanistan. Et il s'est arrêté en Macédoine, à Prilep, pendant une dizaine de jours. Il raconte la ville de Prilep et son site géographique extraordinaire. Да, ние во тој месец на Франкофонија што го организираме заедно со амбасадата на Швајцарија, на некој начин го подпомогнавме реиздавањето на книгата на Никола Бувје, кој што еден швајцарски писател, франкофонски, и кој што ја има напишано книгата «Употребата на светот», во рамките на која тој опишува едно своје патување
во далечните 50-ти, на почетокот на 50-тите години. Во тоа патување, тој со еден пријател оди до Србија, се до Афганистан. И при тоа патување, тој застанува во Прилеп, престојува едно десетина дена и во таа култна книга «Употребата на светот», тој говори за својот престој во Прилеп низ подоста страници. Et nous avons fait très bien. Mais ça doit pas être comme ce livre me plaît beaucoup, sans savoir ce que c'est exactement. Je vais vous dire, nous avons fait traduire aussi ce livre en macédonien. C'est une jeune auteure suisse francophone avec un éditeur français. Исто така оваа книга ја преведовме значи на македонски јазик. Тоа е една млада швајцарска авторка која што има издадено оваа книга благодарение на еден француски издавач. Е, c'est aussi un livre de voyage. Cette jeune auteure francophone suisse, elle part en autostop du sud de la France pour aller jusqu'au pôle Nord. Да, тоа е една исто така патеписна книга во која авторката, младата авторка, опишува едно свое патување во рамките на кое тргнува од југот на Франција, па се качува горе дури до најсеверниот дел на Норвешка, а при тоа оди автостоп. Donc c'est une jeune fille, c'est la nouvelle Nicolas Bouvier, la nouvelle Jack Kerouac, elle va à l'aventure. Et elle sait raconter son aventure de façon magnifique. C'est un livre pour les jeunes. Да, тоа е книга за млади, тоа е една млада авторка, таа е новата Никола Бувје или Джак Керуак, или писателот од славната бит генерација. Таа своето патување го опиша на вистина на еден прекрасен начин и тоа е пред се една книга за млади. Е, je vous l'offre. И ви го подарам. Благодариме. Мерси. Многу, многу добро изгледа оваа книга и да, ќе ја прочитам и ќе ги споделиме впечатоците, се разбира. Би сакале да ме прашам, научивте ли некој збор на македонски? Je voulais vous demander, est-ce que vous avez appris quelques mots de macédonien? Демјет, трошку. Трошки. Трошки. Не фрлате трошки на вечер. Не жете пале мјет ле суар. Но, j'essaie de dormir avec. Се обидувам да спијам со трошките. Супер. Ви благодариме многу за присуството и тука сме отворени за медиумска промоција на сите оние ваши активности на институтот и на вистина ние че што денес имавме можност да се запознаеме. Nous vous remercions beaucoup. Nous sommes vraiment très ouverts pour la promotion de toutes les activités de l'institut. C'est vraiment un honneur de vous avoir reçu aujourd'hui ici à la télévision. Merci beaucoup. Благодарам. Vive la Macédoine du Nord, vive la francophonie. Ви благодарам многу, да живе Северна Македонија, да живе франкофонијата. Само уште еднаш подсетување за сите гледачи, да ги подсетиме која точно дата ќе биде настанот и каде можат се да кој се може да дојде всушност. Си ни поможе just rappeler au téléspectateur quand est-ce qu'aura lieu le concert en fait la soirée dont vous avez parlé et où est-ce qu'il doit venir. Donc c'est au Mokotsø le vendredi 22 janvier à partir de 21h, ce sera de la pop, musique francophone. On sera là pour danser, pour rire, pour s'amuser. Да, значи настанот ќе се случи во клуб МКЦ, петок 22 март, со почеток во 21 часот. Значи, повелете, дојдете, ќе имаме цела вечер франкофонска поп музика, ќе може да се шегуваме, ќе може да танцуваме, ќе можеме да играме и најмногу од се ќе може да се забавуваме. Je vous y attends. Ве очекам да дојдете. Благодариме. Да. Во продолжение, малку ќе заземе надвор сценаријата режија, да не се збуните. Одиме, односно, би го пуштиле видеото на Божидар, нашиот следен гостин. Таман ќе направиме на предпромоција, пред тој да ни дојде во нашето студио. Неговата песна се нарекува Свој. И мислам дека самата песна кажува доволно за него, а и е добра инспирација за неколку скокотливи прашања, нели? Да. Останете со нас. Што и да велат, мене не ме допира, само горе гледа, ништо не ме сопира, каде и да одам, секогаш ќе бидам свој.
за другите ќе бидам неспокоен. Нема да ти судам, нема да те повредам, својот пат го градам и по него чекорам. Не битен ќе биде секој твој кажан збор. Не сум тврдо гласно за себе што е најдобро. Од Охрид се селиме во Скопје. Да, како што и всушност видеото го најави нашиот следен гостин Божидар за повтор пат кај нас во студио, така да веќе си ги да се чувствуваш удобно и комотно. Како дома. Да, добро ни дојде. Добро ве најдов и благодарам на поканата и навистина се сеќам како дома. Е, тоа не е. Ама имаш и нов имиџ, тоа морам да искоментирам. Па, ви се допаѓа? Ни се допаѓа. Мило ми. Урбано. Таман за емисија. Таман, ето ми се погоди со позадината. Скрос. Да. А ге може да го пустиме и твоето видео во позадина за така да го видиш и на овој голем екран. А зошто Охрид? Битолчани да не се најутија. Зошто не Скопје се? Зошто Охрид Скопје? Не. Да, зошто Охрид и Скопје не Битола? Дали реагираат битолчани? Тоа ми е прашањето. Па не, реагираме позитивно. Аха. Јас и во едно претходно интервју кажав дека Скопје и Охрид, покрај Битола ми се двата омилени градови, па токму поради тоа мислам дека беше главната причина да се снима токму во тие два градови. Како протече снимањето? Траеше со денови, беше забавно, интересно? Да ви бидам искрен, снимањето помина мощно брзо. Можам да речем дека најбрзо до сега, бидејќи се ненадејно се собравме таква екипа што се конектиравме одма, буквално одма само што се видовме, се разбиравме со погледи, снимањето одеше екстремно брзо. Спото го снимивме за два дена, едниот ден во Скопје, едниот во Охрид и навистина беше супер. Ви се погоди времето, гледаме супер сонце. Во Скопје се погоди, а во Охрид беше минус 4, јас покуси фармерско, така да не беше баш пријатно, ама супер изгледа. А имаш и тетоваж или ова беше само наменски за... Так, имам тетоважа кој што направив недела пред Нова година и сосема се вклопи со песната и то ми е... Што пишува на... Believe in yourself. Believe in yourself. Верувај во себе. Мотивационно парак. Да. Да, целосно одговара на песната свој некако. Искрено ми се наметнува прашањето да ти го поставам во која околина и кога, во кој момент се чувствуваш најмногу свој? Па да бидам искрен на сцена. На сцена. И кога творам, кога пеам, ама во глобала на сцена. Тогаш сум свој на своето. Така. Како помина спотот со коментари? Вака, од најблиските, па потоа од пријателите и
Так. За ова е моја втора авторска песна, направивме една супер, супер промоција во, во мојот град, во Битола, каде што ги собрав сите оние мои близки и соработници. Навистина, првите коментари од како го погледна спотот, бидејќи навистина го држевме во тајност, никој не го знаеше се моите дома. Коментарите беа одлични и пред да се објави на YouTube и од како се објави, можам да кажам дека ова е до сега најгледаниот проект на кој што, на кој што имам јас работено, со најмногу лајкови, со најмногу позитивни коментари, навистина ме радува тоа. На добар пат сум, судејќи по, по, по песната. Баш. Кога веќе ги спомена лајковите, мене многу ме интересира, значи ли многу тие лајкови, тие коментари? Затоа што некако станавме време кога Инстаграмот и Фейсбукот на некој начин се некое мерило. Така. Па колку тоа ти значи, колку реално ти е реален фидбек? Лайк, дислайк, без разлика, нели? Искрено не ми значат нешто премногу, но убаво е кога ќе ги видиш. И оние дислайкови кога ќе ги видам, морам да признам, не сум среќен, но сум горд, бидејќи чим предизвикувам реакции, тогаш навистина сум на добар пат. Ако нема дислайкове, ако нема некој негативен коментар, тогаш не е забележително. Ова значи дека го виделе видеото целосно, за да на крај процената сепак е вкус на крајот. Денот е нормално е на некој да му се допадне, на некој. Поради тоа сум горд, бидејќи навистина има реакции. Откако е објавен, ова е мислам петти ден, откако е објавен спотот, има доста реакции. Позитивни се разбира? Да, во поголемиот дел се позитивни. Мислам дека еден до два негативни коментари прочитав и тоа е тоа. Имаше замешано прсти во однос на тоа како сакаше да изгледа видеото? Го имаше веќе замислено во глава или сепак тоа го препушти на режисерот? Јас замешав прсти единствено во пишувањето на текстот. Бидејќи сакав ова моја втора авторска песна да биде песна во која што публиката ќе може малку подобро да се запознае со Божидар Николовски, да го слушнат моето мислење, мојот став во врска со животот, во врска со мојата музичка кариера, но и она кое што ми беше најбитно кога ја правевме ова втора моја авторска песна беше тоа да младите луѓе се пронајдат во истата, да најдат мотивација да продолжат понатаму, бидејќи јас сум свесен кои размислувања не мачат сите нас, кои што сме нова возраст, па и не мора нова. Дури по возрастните генерации уште се со нашо ќе речат другите како ќе изреагираат и така натаму. И поради тоа јас мислам дека во оваа песна најдов и утеха, и мотивација, и навистина полна погода. Барем што се несува до мене. Кога веќе зборуваме за тебе, секако дека ќе зборуваме за тебе, ти си ни... Тука гостин кој што да. Случајно. Еве да спаси ја да зборуваме, тоа сакам да кажам. Гледа сега ми избега мислата. Да, сакаш нешто да кажеш во врска со свој. Да, во однос на мотивацијата кога ја спомена. Еве на овие твои години, да речеме, што те демотивирало до сега и на кој начин си се вратил со нова енергија, со нова мотивација? Сигурен сум дека имало моменти од едното и од другото. Она кој што ме демотивираше на почетокот се токму тие негативни коментари и она што ќе речат другите. Морам да видам искрен, на почетокот и мене тоа малце не можам да речам, ме правеше тажен, но знаеше да ми го... Што е нормално, да. Природно е. И токму поради тоа сакав да настане една ваква песна и навистина сум горд, бидејќи самиот јас кога ќе ја слушам и кога ќе прочитам, например, некој негативен коментар и кога ќе ја уклучам песната, се подсекам на тоа и се враќам на правиот пат. Тоа беше и главната поента на настанувањето на свој. Браво. Читаш книги за мотивација? Како ви кажа, те влежат такви работи, такви теми? Па, јас го сакам тоа и за мотивација, и за самодоверба, и сето тоа ме влечи. И да читам и стати и така натаму, да, сакам. А има некоја афирмација која што се ја повторуваш секој ден? Или може би тоа што го сетовира па најчесто? Токму поради тоа, да. Бидејќи сум на самиот почеток од мојата музичка кариера и навистина ова ќе ми треба премногу во понатамошниот живот. И токму поради тоа се одлучив токму за Believe in Yourself. Бидејќи често се дешава да скршниме од правиот пат, но кога ќе вратиш вербата во себе, сакаш некиш пак се враќаш на правиот пат. Што има ново во Битола? Ладно, студено ли е таму или? Па во Битола, аз кога тргнав за накај Скопје, тоа беше многу рано, са бајле почеа да паѓа снег. Така да во Битола е сега снежно. Оу, Битола е снежно. Да, да. За жале. Зошто не ни донеса малку снег кај на и тука? Па не знаеш дека сакат? Да. Сакаме снег. Целке ми го пратам, нема проблем. Цела зима тука си стававме видео со снег, знаеш? Да. Нема проблем, целке ми го пуштам. Да. Продолжуваш да функционираш генерално во Битола во моментов или? Така, да. Па сега, за сега сум се уште во Битола, имам некои закажани настапи кои што ги работам.
сега за сега останувам на Битола, но јас сум секогаш отворен за соработка, за некои нови настапи надвор од мојот град и навистина ме радува кога ќе добијам покана, поготово на социјалните мрежи некои мои фоловерс кои што ми пишуваат ајде кога ќе настапуваш во Куманово, во Гевгели и така натаму, навистина ме радува бидејќи луѓето ја следат мојата работа и ете сакаат да настапувам во нивниот град. Јас сум отворен за нови искуства и нови соработки, така да зошто да не. Како е да се настапува во пред своите? Велат најтешко е да настапуваш пред публиката во својот град? Се согласувам. Од една страна и најтешко, а од друга страна може би и најмногу уживаш во тој настап. Бидејќи сите тие луѓе горе-долу сите ги познаваш, тие те знаат тебе, ти ги знаеш нив и тогаш ја делите таа енергија и може би поради тоа е најголем уживање да преш, да пееш пред своите. Знаеме дека твојата мајка секогаш ти е најголемата поддршка, во моментов е позади кај верите и да, мапта. Да, поздравиме и неа. Да, да. Па ќе знам колку тоа навистина значи. Кој е најдобриот совет кој што досега си го научило неа и постојано ти вака тука ти клика дека так. Тоа треба да биде така. Па јас имав прилика да научам доста и да слушнам доста од мојата мајка. Јас можам да се пофалам дека целата моја фамилија ми е навистина огромна поддршка и верувам да ги немаше нив немаше да видам сега каде што сум. А она кое што секогаш ме враќа повторно ќе го споменам, но тој вистински пат е можеби тоа, верувај во себе, верувај во тоа што го сакаш и со многу труд и работа резултатите се тука. Често си го повторувам тоа и кога нешто ќе ме демотивира, се враќам на правиот пат. Одлично. Уште колку имаме со времето, како тоа со време? Тоа ќе ни кажат колегите на камера и режија. За да знаеме дали да продолжиме, како да продолжиме во... Уште 5 минути, таман. Да ги супер, јас можам да зборам уште еден сат. Ако сакаш да ти има во вести, може. Кога ќе си останам во музиката? Тоа денеска се снимавме ние видео и кажавме дека ако ние би биле на вести, нема политика... Нема црна хроника. Ќе одиме само на култура. Може. Јас сум за вие да видите на вести. Не, имам и критика, ама за други теми, не за политика. Конструктивна, така е, да кажам. Да. Што друго правиш на вести? Да. Да, што друго правиш во слободно време, Бушетар, како млад човек? Сега искрено слободното време ми е навистина на минимум. И бидејќи сега и студирам, и музика, и посетувам часови по соло пеење, и се спремам за тие настапи кои што веќе ми се закажани. Се надоградувам самиот на себе и навистина слободното време се трудам да го искористам повеќе за моите пријатели, за мојата фамилија. Бидејќи навистина многу малку, дури понекогаш не стигнувам ни да се видам со моите најблиски, така да секое слободно време го користам токму на тоа. И ми запееш ли нешто на кратко? Шо ќе посакате тоа? Може. Ако тебе ти е кива, некој рефрен, јас можам да. Знаеш како некако нелогично ми ако имаме пееш да не ни запее. Како викаат греота е. Греот. Што да пееме? Може нешто. Нешто што ти паѓа на памет, нешто твое, може ова, што ти е, што сакаш. Да ве проверам дали ја научивте? Не стигнавме да ја научиме целосно. Ти ја знаеш, да. Нема да ти судам, нема да те повредам, својот пат го градам и по него чекорам, не битен ке биде, секој твој кажан збор, не сум тврдо глав, но знам за себе што е најдобро. И што е најдоброто за тебе? Музиката. Музиката, одличен одговор. Ти благодариме многу за гостувањето. Пред да ја слушнеме евровизиската песна Годинава на Македонија Тамара за крај на емисијата, како ти се допаѓа, дали ја слушна Proud? Ја слушнав искрено, само дали сега ние да те провериме тебе дали имаме време да се надобразам околу евровизијата, бидејќи тоа е една од помилените теми. Во едно интервју јас кажав една моја изјава, мое мислење, мој став во врска со евровизијата кој што предизвика навистина многу реакции. Не знам зошто, но сега ќе го кажам и тука. Кажав, ми поставија прашање дали би сакал ти да одиш на Евровизија и какво мислење имаш за Евровизијата. И јас кажав дека Евровизијата не е моја шолја чај, бидејќи во нашата држава јас мислам дека имаме многу по приоритетни работи од самата Евровизија, бидејќи секоја година одново и одново фрламе толкава огромна сума на пари, а болните дечиња од друга страна ги лечиме со СМС.
тука нешто не функционира како што треба. И мислам дека е редно време да се замислиме малци и да се запрашаме зошто сме во таа состојба. Мислам дека поприоритетни ни е еднината на нашата држава, односно тие болни дечиња кои што ги лечиме со СМС, отколку таа Евровизија. А за ова годинешната представничка, мислам дека е вистинскиот избор, кога веќе учествуваме на Евровизија, јас не се сомневам во Тамара, знам дека ќе го даде најдоброто од себе и дека ќе представи Македонија во вистинско светло. Ти благодариме за искрениот став пред се, за отвореността. Се надевам се согласувате? Да, да. Милу. Само не смеме јавно да го изнесуваме својот став. Чутам го така. Нели? Тоа е веќе една голема дебата, така што после емисијата. Да. Многу работи се вклучени, држи тоа, држи тоа. Подготвуваме нешто во врска со тоа, така некој специјално да го кажеме својот став на оваа тема, меѓутоа ова нека следна емисија. Супер. Ќе те побараме. Да, ќе те побараме телефонски. Ќе те побараме тогаш. Тука. Ете така. Поздрав до Битола и продолжи да бидеш вака активен овие години и да се видиме за нова промоција. Фала многу, фала ви на поканата. Ми беше чест и задоволство да учествувам по втор пат во Урбан Так и се надевам дека ќе се гледаме уште многу пати.